Изминативе неколку години во боксерскиот спорт низ регионот се говори на тема регионална боксерска лига. По неколку преговори, неколку состаноци, неуспешни обиди, еве 2016 година на иницијатива на српските боксерски клубови, поддржана од останатите 4 земји учеснички од регионот, создадовме еден проект баш на таа тема меѓународна регионална боксерска лига. Во Јордан Мијалков на 5 март екипата на Pink Panther во полн состав од 8 категории ќе ја дочека екипата на Војводина Спартак. Амбициите на Pink Panther се да покажеме рамноправност и достоинство со нешто што во превод значи сила во боксерскиот спорт. Пошто се работи за ново такмичење и нов начин на боксување во нашата земја, нашата република конкретно, боксерите са релативно добро спремани. Меѓутоа, што значи тоа? Нашите боксери настапуваат со недоволно искуство во меѓународниот надпревар, што значи дека тука сме малку хендикипирани. Меѓутоа, со баш ова такмичење на надпревањето на лига, рачуваме дека нашите боксери ќе одостасат потребното искуство, што значи дека за понатамошното надпреварување ќе имаме повише искуство општо во меѓународната лига. Pink Panther ќе учествува со 8 категории кои со помош на исто од други клубови од Македонија кои на 56 Александар Ристовски од Штип, Мухамед Кадриев на 60 од Штип, на 64 Денис Муаремов од Битола, кој исто тој подпише за боксерскиот клуб Pink Panther, ќе настапува за нас. На 69 Мартин Алексов, на 69 Мартин Алексов, кој е еден од, да кажем, поискусните од сите овие боксери, сите са по-млади, неискусни, као он е еден да ја предводи екипата во почетокот на оваа регионална лига. На 75 до сега најистакнатиот македонски боксер Гоце Јанецки, кој исто ќе боксува за Pink Panther од Штип. На 81 Илчо Јоновски од Охрид, кој исто и тој боксува за боксерскиот клуб Pink Panther. Првиот странец го имаме во Штип, Марко Доцич од Лесковата од Србија. И плюс 21, Александр Димовски од Битол, исто кој подпише за Pink Panther од Штип. Наредниот викенд, салата Јордан Мијалков, очекуваме да биде преполна со спортска и боксерска навивачка публика. Очекувајте инсворена организација, очекувајте прекрасен приказ на она што значи благородна вештина. Недела, 17 часот, вратите се отворени, влезот е слободен, ве очекуваме сите.